Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Сакаме да ви информираме дека денес во полицијската станица во Неготино доставивме известувања за актуелни случувања во текот на минатите денови. Имено, активисти на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН во Неготино во текот на деновите кои што ни претходеа има акција за плакатирање во градот во тек на престојните воредни парламентарни избори. И се че беше во ред доколку ДПМН не продолжеа со уништувањето на градот, со пустошењето на градот кој што го прават 10 години откако се на власт. Малку им беше што го опустошија градот, што ги избркаа младите од градот, сега и го наградуваат. Доставивме фотографии до полицијската станица, каде што е евидентно дека плакатирањето се врши на места кои што не се одредени за плакатирање. Исто така, со поставувањето на нивните рекламни банери на уличните светилки во градот, врша злоупотреба на јавните површини. Имено, немаат никакво одобрение за поставување на рекламни паноа на јавни површини, а за тоа постои одлука, за тоа постои програма, начин на кој што може да се добие одобрение за поставување на банери. Почитувани сограѓани, ви информираме дека полицијската станица од наша страна ќе биде известувана за секој прекршок на изборниот законник и на сите други закони во Република Македонија. Законите во Република Македонија мора да важат подеднакво за сите. На крајот апелираме до Министерството за внатрешни работи да ги превземе сите потребни мерки за разрешување на случајот, да поднесе пријави до сторителите кои што патем кажано го ставаат лицето обвинето за тежок криминал, да го гледаме на секој чош. Никола Груевски не е пожелен во Неготино. Ви благодарам.